театар. Двајцата актери во театарот комедија велат дека биле во бизнис врска. Јас мислам дека се топ дечки, одлични глумци. Атанас и Тино, гости во студиото на Репортер. Дечки, здраво. Здраво, здраво. Драго ми е што ја прифативте поканата и што дојдовте во студиото. И сега не знам дали згрешив во најавата, Атанас и Тино или Тино и Атанас, како е правилно? Па така два пати се кажува по договор, ни е така направено, значи еднаш мора да се каже Атанас и Тино, еднаш Тино и Атанас. Така ни е договорот, затоа ни е оваа бизнис врска, да. Така. Се ова е врска од интерес. Врска од интерес. Тоа значи дека не се познавате од поодамна, да речеме, од студентски денови. Всушност, како почна приказната за Атанас и Тино или Тино и Атанас? Кога се запознавте? Ќе ја кажуваш или да? Но, роден ден ти е денес, ти кажи. Ти кажи, ти кажи, еве, ти кажи. Тебе ти е подрага, јас ја мразам приказната. Зошто? Ај, нека каже Атанас. Ја мразам приказната кога се запознавме. Не, многу чудно, стварно се запознавме у базен. У базен, имитација на базен, тоа беше она церада од камион, ставена, направена како базен за представа. Вежбавме таму и се запознавме во базен, пробувавме на сцена. И се запознавме, уствари, во тогашниот Македонски народен театар, во бифето, таму беше поставен базенот, сегашен театар Комедија. И од тогаш почна нешто да се дешава. Работевме на таа представа Торел и Кресида со Љубиша Ристич, работеа 70 актери, меѓу нив бевме и ние. И од таму подоцна завршивме факултет и се отвори театар Комедија и почнавме да соработуваме. Така, заедно бевте во иста класа за време на студиите? Не, не, различни факултети сме. На различни факултети, на драмски уметности. Јас сум ФДУ, факултет за драмски уметности, он е од ЕСРА. Така. Да. Не, уствари, ние кога се запознавме, после тоа, пошто бевме тогаш прва година академија, ти беше втора, па не се дружевме нешто по константно, туку онака се знаевме само. Тек после кога се вработивме во театар, почнавме да се дружиме. Почнаа да ни даваат такви улоги, нема везе. Така. Може и друг да биде на негово место. Ама ти подеднакво успешен ќе беше. Ти не ни кажа зошто ја мрзиш приказната за вашето запознавање. Е, тоа, затоа што у базенот таму, режисерот кога стаи базенот надвор, го напунија со вода и тоа не може за секој ден да го мијат, тој беше огромен базен. И у центар, знаете кај е бифето, порано, Да. Мишо и Авдо беа. И базенот пред кафаната. И сега рачунај тука у центар, деца, жени, стари со внуците, со бабите, доаѓаме ние на проба, демек треба да е базенот нешто чисто, ова, она, пошто треба да влеземе и кореографија да вежбаме, деца се бањаат, баби си мијат нешто тука. У базенот што е сценографија и као ние, ај, окей, мажи ние гајле, ама жениве као многу паничеа. Што е ова? Сите се бањаат у базен, ние ќе вакво. И така, малце хаотично беше со базенот и затоа ми е запамтено тоа као таква, да, неубава приказна. Од каде љубовта кон глумата? Како решивте да студирате глума? Како се запише? Како, од каде Ја немав појма. Немав љубов кон глума. Не, ја немав појма дека ти ме праша после. Немав појма на што сакам да идам. Седев у школски, после завршување, кај што дремевме у мало, и еден другар ми рече: „Ти што не еш глумец?“ И ја реков: „Е, не знам, ајде идам“, и немаше на ФДУ таа година. Открив ЕСРА, тогаш беше прва, втора година од кога се отвори. Даваа некои стипендии, нешто за почетници, и отидов на ЕСРА и така станав глумец. Толку е кратка мојата приказна од шо. Атанас, твојата? Па јас знаев, мислам, знаев, сакав да бидам тоа. Одев во детско драмско студио кај Магдалена Ризова и цело време на тоа мислев. Само мислев да пројде, ајде, средново и да се запишам више на ФДУ, затоа што тоа го сакам и тоа сакав да го правам и само на тоа мислев. И така, не знам, едноставно, цел живот на тоа. А во чија класа беше и те примија од прва? Да, од прва ме примија, во класа на Владо Цветановски и професорката Мими Таневска. Така. Влеговме 12 души. Во колку представи глумите заедно? Во скоро во 80% од представите. Да. Дали ви е 90. Скоро во сите. Скоро во сите. Дали ви е чудно кога сте во представа, кога другиот не игра? Си недостасувате ли на сцена? Не. Баш е и поинтересно кога не Не, окей. Окей, ти фали некад кога ќе заглавиш, она, добар партнер на сцена, ама се снаоѓаш. Театар Комедија е секогаш полн последниве години. Дали е тешко да ја насмеете публиката? А да насмееш некој најтешко. Посебно во Да, затоа што воопшто комедијата како жанр била дека е многу, многу е потешко да ја насмееш публиката отколку да ја расплачеш. Од друга страна, ете, на многуте представи на кои што сум била, публиката паѓа од смеење. Добро, да, види, луѓето се навикнаа, ние постоиме 6 или 7 години со театар комедија и публиката се навикна, знае што ќе гледа и доаѓаат и тоа на некој начин им е филтер од се тоа што им се случува во времето во кое што живееме, нели, се случуваат разни глупости. Едноставно таму доаѓаш и можеш да се исчистиш, ние ќе бидеме глупите место вас и они може да гледаат ситуации каде што ние не се снаоѓаме баш добро или се снаоѓаме и они се смеат и се радуваат на тоа. Мислам, и супер е, одлично е затоа што сме полни, кога е полна салата и нас не понесуваат, без разлика каков ми бил денот денеска и колку лошо сум се чувствувал, само што ќе застанам на сцена и кога ќе ги видам тие луѓе таму очекуваат нешто и те понесува. Тоа што они го гледаат е производ на двомесечна, тромесечна работа, зависи колку ќе заглавиме со процесот. И тоа е еден процес у кој тебе више не ти станува интересно она што го работиш, па треба да се натраш да ти стане интересно, па да поставиш, да стигнеш, тоа е, мислам, процес е пак 2 месеци, не е едноставно. Случува ли на вас да не ви е смешно на сцена, а публиката да се смее, да паѓа? Многу пати, многу пати имало, на пример, баш сега пред некоја вечер имавме една изведба каде што нешто едноставно не кликна. Не кликна, не ни оди на нас, ние мислиме дека е ужас тоа што го правиме, дека не функционира. Така. И кога после завршувањето на претставата ние депресивни, нешто вадиме шминка горе во гримиорно, збориме се, симнуваме доле во бифе, луѓето воодушевени, едноставно не се, не, они не осеќаат таа разлика. Така, тоа што нас ни се случува, бидејќи ја знаеме материјата, не го осеќа тоа публиката. И да, се случува нас да не ни е океј, а да проаѓа. А и обратно, некогаш па ние мислиме дека е многу добро, а уствари било Публика ви излегува разочарана. Да, вика, уф. Сте разочарана, не може би толку. Колку, на пример, се справувате со ситуации кога ќе го заборавите текстот, ќе згрешите на сцената, всушност се случува ли такво нешто и како се вадите во тие моменти? Да не примети, еве, повторно публиката. Публиката не може да примети. Се учи ли тоа на факултет или веројатно Не се учи, тоа се учи само со искуство. Така. Едноставно се дешава да го заборавиш текстот, нели, живи луѓе сме и многу пати се случувало, ама гледаш од ситуацијата, едноставно, ако имаш добар партнер на сцена, можеш да се извадиш и сега ако испаничи тој, имаш и суфлер, има повеќе опции што не штитат ако се случи такво нешто, ама Добро, како оди таа цела работа со суфлерот? Уф, многу комплицирано. Суфлерите се најборбените луѓе во театар, значи се случува суфлерот, тие се како храбри луѓе, некогаш се случува суфлерот да се пикне доле во ротација. Аха. Заради потребите на некој актер, пошто не може едноставно да го запамти некој текст. И они дола, значи, под ротацијата, доле во театарот виси и ти го кажува текстот, го шепти текстот за да не префрли во публиката, ама ти да го чуеш доволно, или доволно само едно зборче, safety word, да чуеш до кај си бар, за да може да продолжи целата ситуација. Добро, еве суфлерот од една страна, вие од друга страна, ако згрешите или не згрешите на сцената, што се случува со импровизацијата? Колку, на пример, режисерите ви дозволуваат да импровизирате на сцена? Еве, или вие како искусни актери веќе? Па, зависи во која представа и во кој процес. Има режисери, на пример, Коле Ангеловски, кога дојде сега, кога ја правевме последната представа, „Не сега, драга“, Коле знаеме дека е мајстор на комедијата. Така. И он дојде конкретно, мислам, чичко Коле многу не сака и ние го сакаме, и ептен ни верува као режисер. И дојде и кажа: „Сцените кај што останувате вие двајца, јас сакам вие тука да ги развивате сцените, да даете нешто од вас.“ Ама он, затоа што е мајстор, знае дека ние нема на проби да ги развиваме сцените и да импровизираме. На проби си го игравме тачно текстот. Така. Али он не замоли, као, дури инсистира на тоа, дај оваа сцена, раширете ја, као што вие двајца си знаете. И колку е тешко кога ќе побара режисерот да ја рашири сцената, да мораш ти сега да импровизираш за да му го задоволиш него, ако тоа си што го бара. Внатре влезен, скроз во ликот, фокусиран, концентриран, ако си, ако даваш се од себе за да останеш внатре во ликот и во ситуацијата, ако ти е јасно и ако си го знаеш занаетот јасно, воопште не е тешко. Едноставно излегува од тебе, доаѓа природно, тачно знаеш кај си, што си, во која ситуација, кој лик си, кој човек си, што намера бркаш. И многу е лесно. Има режисери од друга страна кои што ни викаат: „Тоа вашето што си го правите никако.“ Тоа вашето. Тоа вашето кикири кекере, вашето никако. Така. Има па текстови и процеси во кои што сами одлучуваме дека нема многу простор за импровизација. Тој најчесто го играме Шекспир, Да, класика, го играме па не можеш. Молиер, тоа се, мислам, Па структурата е таква на текстот. Плюс структурата, плюс големината на текстовите, како не дека не ти дозволува, него внатрешното чувство и почитот према текстовите и према таа лирика, нели, не дозволува баш да се импровизира. Има места кај што само осеќаш дека не им е местото на импровизациите. Така. Морам да издвојам некако „Вардарски пастови“ претставата, не затоа што е таа најдобра, нели, ви играте во речиси сите представи во Театарот комедија се одлични, меѓутоа сметам дека беше една од најпосетените, веројатно и најраспродаваните представи во 2015, поправи ме ако грешам. Не знам 16. Точно, ни јас. Немам што да те поправам, право си. Не важно. Мислам 16. 2016. Значи, еве и сега театарот е секогаш полн кога таа представа е на репертоар. Според мене е една добра типично скопска приказна. Сметате ли дека публиката доаѓа заради комитите навијачите или заради тангата со која што завршувате на крај на Види, има публика и за тоа и за тоа. Така. Инаку стварно Која е за комитите? За комитите. Кој доаѓа за комитите? Па голем процент од Навијачите на Вардар. Да, на Вардар. Инаку представата се распродаде, така, задњата за 45 минути. Значи, стварно седевме на билетара, за 45 минути отиде цела представа. Тоа беше некој рекорд, претпоставувам дека никогаш не се десило. Иначе, да, представа Класична поп мејнстрим комедија. Да. Одлична е, одлична. Да. Типична скопска приказна, Сириша Евтимов, мајсторот на скопската комедија. Мајсторот на скопската комедија. Каде ги црпевте идеите за ликовите? Не знам, од аеродром, од Драчево, од каде не, од Ченто, од каде не, од секое мало. Чаир, ти си драчевчанец, од Ченто, од кај си, не знам, во представата? Јас сум од сегде, у секое мало, да. Баш кога доаѓаат луѓе на представата, викаат, да, од Скопје север. Викаат, у мое мало има тој, ме потсеќаш на тој, некој друг каже ме потсеќаш на тој, на тој, на тој. Сегде ги има тие, па сите сме ги виделе тие луѓе во нашето опкружување, затоа таа представа се продава и гледа на таков начин, затоа што сите ги препознаваат ликовите што се на сцена. Така. Ги виделе у нивното секојдневие и затоа е тоа добро. Ја така мислам. А што се смееме кога вика нешто, кога играме и на пример ќе рипнеме реплика и нешто позади, леле, ја рипнавме репликата. И па ти викаш, абе тие гајле така чекаат стриптизот да дое, кој прати, кој ти. Ето заради тоа доаѓаат. Ти заради стриптизот. Тешко ли ти е да дткаш цела представа? Да. Тешко е тоа, го Како се справуваш? Дали од представа во представа станува можеби малку полесно или секогаш е Не, секогаш истиот проблем. Увек морам да ја правам она иста, тоа е техника, уствари тоа е финта на кај што не му даваш доволно кислород на организмот и он сам бара и тоа искача као техника и као природно искача и стварно си го се малтретирам. Баш тоа после премиера го сватив, викам што морав да направам да детка овој. Да, ама толку добро го правиш, што навистина ние мислиме дека да Баш ме уморува. И после пред као, кој знае што да играм, Хамлет. Меѓутоа, одлично ама се. Не, тешко е, да. Во принцип, затоа што тоа ми е земено од двајца, комбинација од две дткања на двајца другари, кои што ствари не дткаат, него имаат проблеми со дишење. Тоа не е, тоа е баш таква техника чудна и знам после представа да правам она, да зијам воздух, поише на нос, нешто да дишам за да се напунам со воздух, зашто да, тешко е, губам воздух и се приметува валјда и на сцена се потам, искачаат жили, одвај. Се тоа за да покажам колку им е тешко на луѓето кои што имаат проблеми со. Се уште најозборувана сцена од представата е крајот. Самиот стриптиз, излегувањето на сцената со тангите. Дали некогаш ви се случило скроз да ги соблечете пред да се изгасат? Да. Да, секоја втора светлото касни надоле, така да кој има среќа, некој потплаќа некого за да остане малце повеќе, да. Ама па вика дека тоа било од маркетиншки аспект добро. Не знам. Не знам. Некад некој, а на пример, пошто колку имаме 65 пати играно, тие 65 пати све си има десено. Јас имам пред време соблечено, некад се неам ни соблечено, ќе се закачи тангата, да демек, ха-ха, и ти тука тангата стои, знаеш, па малце несмасно, она ја тегнеш. Све си има дешавано. Све еден... Да нема танга. И тангата е комицка башка. Да, комицка. Ептен е валјда со све, све, да. Еден колега на сред играње дека тоа се неколку слоја, значи има тренерки, има шорцеви и на крај таа фамозна танга и еден колега на сред стриптиз се облака тие првите тренерки и вика, знаеш што? Викам, што? Не сум ја облекол тангата. Ја. Значи он не носел ништо. И не се соблече до крај, остана со шорци. Ама добро, има и такви ситуации. Како не успеал да облече само него? Све со танга поврзано е интересно и смешно. Што се случува кога се карате? Кој попушта? Кој е по... Не, нема попуштање, тоа трае. Тоа трае, да. Тоа е фаза таква некоја. Како со тоа излегувате на крај на сцена, на пример, кога ќе треба да Колку најдолго не сте зборувале еден со друг? Па не сме зборувале долг период, мислам, некако имам чувство дека од кога сме заедно сме како у континуиран скеч или у континуирана драма, дека постојано се работиме заедно и некогаш полудуваш скроз. И тоа исто си трае, исто и таа драма си трае. Мислам, ние професионално си ги извршуваме обврските, ама таа драма приватно си трае, не се разговара, ама некогаш и тоа е креативно, знаеш. Така. Добро, ајде да го ставиме театарот малку на страна. Каде излегувате? Каде излегуваме? Во град, во диско, во кафана? Сегде низ град. 80% од времето, со овие процентиве нешто многу прорачунлив сум станал, се у проценти. Ако не нешто, така треба, се е математика. Се е математика, да, математичка нација сме ние, тоа размислив. Во бифето сме. Секогаш, мислам, поголемиот дел од времето сме во бифето на театарот. Таму сме пред представа, таму сме после представа, таму се се случува. Знаеме да искочиме и негде да прошараме. Супер понуда има у Скопје, као во задње време се отвори уште пар клубови, така да некако мене ми е окей у моментов у Скопје, има голем избор. Тино, ти пушташе музика во Епицентар едно време? Да, имам, како хоби ми е. Се занимаваш се уште со тоа или не? Па, приватно, по приватни забави по дома, иначе да идам да ме букираат да правам, не. Па кажи мејл, мислам. Тоа не. Ако случај некој. Букинг мејл, АТС, А ти одиш на журките на Тино, кога пуштал музика во Епицентар? Како? Одиш на журките, викам, во Епицентар, кога пуштал музика или не баш? Не секогаш. Така. Е, Атанас. Не сум електронска музика, он е од постарите. Може да не ја разберам, нешто ми е комплицирано. Многу модерна. Да. А време за љубов имате? Имам. И пак имам. Што ти е со гласот? Еден со друг е, зошто толку тажно? Преска за побуна морнара, затоа сте работеле несериозно ли? Побуна морнара. Побуна морнара отиде надолу. Имаме, да. Се наоѓа. Во сериозни врски сте, претпоставувам, име Атанас. Да, да, во сериозни. Или не сака да збори. Побуна морнара. Од побуна морнара. Од побуна морнара. Сега знаеш дека треба да опсуеш за да го скратат ова, ако не ќе жди. А не, ние се пуштаме, не цензурираме. Не мора кој знае колку пати, но ќе ни кажеме. Да, време за љубов има секогаш и супер е тоа. Мислам, дипломатски. Дипломатски, не го малтретираме многу, ајде, да не рече дека сме. Тино? Да. Да. Што ти е разбори? Да. Има време, се наоѓа време за све секогаш. Баш за љубов и не треба нешто многу време, може и минута две да е. Може и минута две да е. Овде има да кажам многу работи, ама ќе се, ако се разврзи, ако се разврзи 5 часа, да, ама добро. На што работите следно? Работите веќе на некој нов проект? Па имаме план за крајот на март да извадиме еден проект заеднички. Сега како оние секогаш што одговараат по нашиве емисии, ќе ви откриеме тоа кога ќе дојде време, ама стварно така. Сега не би зборел ништо за да не искочи после дека немаме ништо, па планираме, да, да направиме еден заеднички проект. Тоа на страна од театарот. Да, не поврзан со театар, да. Во театар нормално ќе почнат сега да се работат нови представи. Пуно пари добивме и Така. Тоа е супер. И ќе почнеме сега редовни представи, три-четири проекти годината што Не, сега повеќе со нетрпение ќе го чекаме овој проектот што го најавивте и што не ни го кажавте. Па да, сакаме нешто такво исто. Малку поразлично. Commercial. Е, па ако да. Поразлично, ама смешно. Смешно и Па не ни очекувавме дека ќе биде она како беше Побуна морнара. Побуна морнара. Не, не ми иде некако, не. Ќе видиме дали ќе го направиме смешно, не знаеме. Може да не биде. Ќе биде интересно. Така. Интересно. Рековме дека најтешко е да ја насмееш публиката, ама вас очигледно дека одлично ви успева тоа. Еве, сосема за крај ќе ве прашам, се случило ли да речеме да играте пред полупразна? Се случило, се случило. Какво е чувството и како се носите тогаш со Па, баш разговаравме пред некој ден, тешко е, затоа што си навикнат, на пример, 6 години или 7, колку постои Театар Комик? 7 години. 7 години постоиме и во тие 7 години цело време сме полни и се некогаш се случува некоја представа да не полни сала. Кога ќе е пролет. Да, кога е више при крај на сезона, кога е више топло, како викаат, кога надвор ќе се извадат, нели, масите во кафичите, затвара театарот. И не е толку убаво. Не е толку убаво, ама сепак мораш и за тие 150 души и колку и да се, ти да играш како да се 5000. Тоа не прави, не мора, не смее да прави разлика. Ама сепак малце, мал дел во тебе ти пушта едно алармче, вика, што се случило?